kaže ništa drugo, ne znamo što treba. Prvo tamo pod drvom. Ja, ovo su deca. Третата е активирана од припадниците на единицата за антитероризам на самото лице место заради предсебезбедноста при пренесувањето, така што и таа ќе биде предмет на натамошно вештачење. Истите се активирани во дворот практично на универзитетот. Повторно ќе кажам, нема повредени лица, нема предизвикано никаква материјална штета. За што точно се работи, ќе биде предмет на тамошна истрага.